Старите бараки на основното училиште Димитар Македонски во населбата Лисиче ќе заминат во историјата. Објавен е тендерот за изградба на целосно нов објект на најстарото училиште на територијата на општина Аеродром. Градежните активности се очекува да започнат во мај. Ова го истакна првиот човек на општината. На тоа место се поставени бараки кои што своевремено планирани се тие бараки привремено да користат, меѓутоа до ден денешен тие се секојдневие на учениците во населбата Лисиче. Јас сум навистина задоволен што Министерството за образование излезе во пресрет на општина Аеродром и на учениците од населбата Лисиче и конечно го објави тендерот за изградба на ново училиште. Би сакал да истакнам дека Министерството за образование и наука, согласно процедурите, до 28 овој месец, значи 28 февруари, на еден начин ќе очекува понуди по однос на изградбата на ново училиште, чија што процената вредност е 1,2 милиони евра, кој што е од исклучително значење за граѓаните на населба Лисиче и на општина Аеродром генерално. Министерството за образование и наука веќе започна да го реализира инвестицискиот план за 2017 година. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски на социјалните мрежи информираше дека во моментот се работи на основното училиште Маршал Титово Струмичко Муртино, кое ќе добие систем за грејење, во основното училиште Кирил и Методи во Велес, каде што се обновува фасадата, и во средното училиште Ибрахим Темово Струга, каде што се реконструираат санитарните јазли. Инвестицијата за обнова само на овие три училишта е во висина од 11,3 милиони денари, а градежните работи се очекуваат да завршат до крајот на април. Во теки и постапката за избор на најповолен понудувач за изградба на нов објект за основното училиште Вера Јуцик во населбата Хиподром, како и за доградба на училници и дополнителни простории за потребите на подрачното основно училиште Кирил и Методи во Тетовското село Фалиште, за што се предвидени околу 76 милиони денари, информираат од ресорното министерство.